после неуспешниот референдум, отприлика 15 пратеници, мои колеги, вклучително и јас, се повикани од страна на СЈО за различни предмети после референдумот и сметам дека со тоа се покажува дека обвинителството има своја политичка намена, односно сите овие случаи, постапки и распити имаат за цел да принудат дел од пратениците да гласаат против волјата на народот, односно за измена на Уставот на Република Македонија. Без разлика на се, мислам дека волјата на народот е поважна да се почитува, истото ќе го направам и јас. Се чувствував предметот, да, сакам да прашам, објавена уште во март оваа истрага е објавена. Во неа имаше сознание дека вие сте влијаеле и вашиот татко врз општината Македонски Брод со лажни информации околу тоа кој објект треба да се купи. Предметите не би коментирал во подробности, но би кажал дека истите се неосновани и самиот тајминг на покренувањето на предметите после пропаднатиот референдум навестува дека Специјалното јавно обвинителство има селективна правда и е политичка институција која што сака да изврши притисок врз поголем дел од пратениците опозицијата да гласаат за уставните измени. Според мене, волјата на народот изразена на референдумот е поважна од било каков политички притисок и ќе гласам против промена на уставот. Ви благодарам многу. Благодарам. Се чувствувавте ли како моќни? Благодарам многу. Да, се, знаеш.